60 млади новинари од Македонија, Србија и Босна ќе формираат балканска редакција. Станува збор за проект каде младите ќе учат и творат за своите врсници. Тие ќе поминат тренинг по новинарство, уредување на видеоматеријали, фотографија, истражувачко новинарство, дигитално раскажување или digital storytelling, пишување за вебсајт, како и создавање и одржување на интернет страница. Во проектот учествуваат Универзитетското радио, новинската редакција Јужне вести од Ниш и младинскиот магазин од Босна и Херцеговина, а ќе се реализира оваа година. После завршувањето на проектот, идејата е, доколку биде успешен, идејата е по пет млади луѓе од сите градови, од Штип, од Ниш и од Сараево, да останат да работат на тој проект, на тој медиум, на таа платформа, за да може таа платформа да биде сервис за младите, практично да ги артикулира нивните проблеми од регионот. Сите заинтересирани можат да аплицираат преку страната на Универзитетот Гоце Делчев, а условот е да имаат помеѓу 18 и 28 години.